Добар ден на сите. Врз основа на член 47 од статутот на општина Битола, свикувам седница на комисија за спорт, млади и рекреација на Советот на општина Битола за ден 26.6.2020 година денес со почеток во 11:30 часот со предлог на следниот дневен ред. Прва и единствена точка на дневен ред, иницијатива за донесување правилник за финансиска поддршка на спортисти, спортски клубови, спортски здруженија и други правни лица од областта на спортот, поднесена од Советничката група Левица. Тука колегата Трајковски од Советничката група Левица ќе ни образложи за што станува збор. Повелете, колега. Благодарам, председателе. Денес точка на дневен ред е предлог правилникот за финансиска поддршка на спортисти, спортски клубови, спортски здруженија и други правни лица од областта на спортот. Ова точка ја предлагаме со цел да се заштити манипулацијата на партиско доделување на финансиски средства од буџетот, која беше пракса минатите две години. На првата комисија не бев повикан, случајно се најдов на таа комисија, на втората исто така не бев повикан и немав можност да присуствувам при доделувањето, па затоа ние како политичка партија сметаме дека е потребно да постојат некакви критериуми по кои истите тие финансиски средства ќе се доделуваат. Сега можеме да дискутираме, се надевам го видовте правилникот, ако сакате ќе го читам, ако сметате дека треба, ако веќе го разгледавте, можеме да дискутираме околу него, како ќе кажете вие, председателе. Јас лично го видов и го разгледав, не знам другите членови дали го разгледаат, дали сакате да се образложи или да одиме со прашање. Мислам дека сите го имавме, јас имам една сугестија или едно прашање. Значи во поглед на приговорите на последната страна, може треба да викнеме некој од општините од правниците, оти мислам дека не се, еве нека ме попреви некој од колегите, колку што се сеќавам, не му се дава на писмено зашто се одбиени за тие да можат да поднесат приговор. Значи мислам дека може треба да викнеме некој од луѓето кои се задолжени од правната служба, бидејќи може да се соочиме со носење на ваков правилник, а тие да не, да речат дека немат обврска, да одговарат со на писмено да одговарат. Дали ми разбирате? Не знам дали ние имаме право да го разгледуваме приговорот кој што тие го поднесуваат. Пошто така, како што читам, така пиши тука. Да, значи, да. Само на тој дел, мислам дека треба да побараме консултација од правно лице кое е задолжено во општината за овај дел, или па, еве, нека влези во записник да добиеме на писмено до утре, до седница. Да, да, се служвам. Секако дека потребно е да се консултираме со правниците. Јас со правничката, откако го пуштив, разговарав, ја прашав дали е се во ред, дали го разгледа. Таа немаше приметба за ништо до сега, но добро е да се праша, сепак... Добро, нека влези во записник да добиеме на писмено сепак. Да, сепак е добро да се заштити до седница, милија како Совет, Наталија. Бидејќи некој може да го злоупотреби истото. Се сложувам. Во ред. Повелете, колега. Мало само размислува. Одлична иницијативата, поддршка за Левица, дека у субјект небитни за колегата Гаврил во спорто. На многу пати пробаме да носиме некои правилници и навистина само делот има некои работи кои што треба како да речем, да се дополна, да се изменат, нека ќе направим идеално нешто, пак да бидеме искрени, значи си го знаеме нашиот менталитет и сите останати работи во околу тие нешта. Меѓутоа, мое размислува иницијативата како иницијатива до донесување на одлука или како и да е правно, се не знам како ќе изгледа во нашето спомене премно колешката. Меѓутоа, треба да се доработи, да ги знаеме тие работи, да не ја отфрлиме, значи тука, меѓутоа дека во моментот знаеме сами дека колеги советници се во некој правен факум, се објаснуваме, се
то барем не треба, граѓаните и не заслужува таков третман. Мислам, без оглед Сдруженијата, да не и тенгира надлежене совета, па не и Обштината, па правникот, па не знам, Агенција за млади спорт, па давала, не давала согласност и така натаму. Или пак во некој дел околу критериумите, колку сме строги, престроги, малце да го пуштиме во јавност, нека добие, и кој ќе го поднесиме, бидејќи спортот, да ве знае и председател тие работи, нешто кој ќе се донесе, резултатите ќе видиме по 2-3 години, нема да одма резултатот да покаже, туку треба да се навикнат и после и тие што ќе работат, ќе знаат дека ако вложат појки и ако дадат во спортскиот колектив, ќе имат поголеми резултати и така општината ќе му се врати. Во многу сегменти има внатре делови, не се недостатоци, туку не се недоречености, кој што ќе речи пример, абе до овде пиши вака, и можеме да ги дополниме заеднички, ќе седнеме, мислам дека нема да има проблем. Само затоа сакав едно мало дополнување да не свати колега дека иницијативата е се окей, само што има некои фалинки кои што навистина треба малци. Да, заслугата повторно ќе види пак да не со секаде, мислам дека не е левици или не знам било што. Меѓутоа спортскиот аспект да го запазиме заради градот, пак зборам, заради спортот, ништо друго. Тоа е тоа. Ако може, мислам, во тој дел да оди некоја таа иницијатива нормално поднесувач, ако дозволи, малце да ги разглобиме некои работи, да бидат појасни, почисти, оти повик е повик. После тоа... Мислите да се состаниме комисијата за спорт и надворешни членови, заеднички да дополниме тоа што треба или она? Може? Повелете, колешки. Значи, аз баш заради тоа мислам дека предлог одлуката си е иницијатива. И дека таа нема да стапи на сила, дури не донесиме конечна одлука. Значи, доколку ова иницијатива биде прифатена, и јас сум дека ќе оди на дополнително разгледување и со јавност и со се. Значи, јас, мојата информација, оно што го добив пред координација, е дека ние имаме иницијатива и предлог правилник. Значи, ова не стапува во сила согласањето, меѓутоа, доколку се усвои, оди на понатамошно разгледување. Така, барем, оно е што е правно Лака, на совет. Да појаснам, бидејќи како подносител со службите разговарав и тие ми кажа дека ова прво ќе оди како иницијатива, значи доколку Советот ја прифати ова иницијатива, потоа на следната седница, мислам на следната, на некоја наредна седница, откако ќе се разгледа детално, значи може би некој ќе има аманман, може би некој ќе сака да смениме нешто, значи ова е само гласање на иницијатива за предлог правилник. Јас намерно ви го доставив предлог правилникот со иницијативата, за да имате време да го разгледате. Доколку имате некаква приметба, аманман или било шо, во некоја наредна седница кога ќе треба да се гласа овој предлог правилник, да биде комплетен, односно секоја конструктивна замерка која би била за доброто на општината, да се прифати. Добро. Благодарам. Други прашања, колеги? Јас имам едно, Гаврил Немјец. Јас се нови член 11, комисијата составена од председател и член и надворечен член, добро, од општинска администрација, без право на глас. Зошто ние би гласале нешто што е одредено со бројки и со бодови? Како... Овој член не ми јасен, например, без право на глас. Што ние би гласале, кога знаеме дека коефициент со бодови се множи и се добива таа бројка и спаѓа во тоа? Што би гласале ние? Значи, на крајот, валјда, кога ќе се, според бодовите, кога ќе се направи таа финансиска рамка, например, кој сдружение и колку, би требало да се гласа за секој сдружение или за секој поединец, дали се за или против некој. Не знам, валјда на комисија на крајот, дали за сите заедно или за поединечно би требало да се гласа. Не знам сега како била праксата, но за секоја точка на дневен ред или било шо би требало да се гласа. Значи, дали се усвојува записникот, дали не се усвојува, дали се усвојуваат сумите, така? Да, точно. Добро, благодарам. Други прашања, колеги?
Бидејќи нема повеќе прашања, точката ја ставам на гласање, значи иницијатива за донесување правилник за финансиска поддршка на спортисти, спортски клубови, спортски здруженија и други правни лица од областта на спортот, поднесена од советничката група Левица. Ве молам кој е за да крени рака. Со 4 гласа за констатирам дека се гласаше точката. Со ова исцрпен дневниот ред и комисијата прогласувам за завршена. Благодарам.